О, сликава, како да е жива. Од неа топло ме гледаат две мирни, длабоки очи. Лицето на човеков е помалу загрижено, помалу насмеано. Откако паметам за себе, сликава стои на ѕидот голема, врамена. Откако ќе влезам во собава, не заборавам да погледнам во неа. Човеков од сликата како да го разбира тоа, па чинам ми враќа со истата топлина во погледот. Кој е тој на сликата, мамо? Татко ти, чедо. А каде е тој сега? Ех, каде е? Не прашувај ме. Бев малечка тогаш. Знаев што е татко, а го немав. Кога ја прашував мајка ми, таа секогаш така ми одговараше. Поточно, ништо не ми одговараше. А потоа плачеше. Ме чудеше нејзиниот однос кон таа таткова слика. Зарем е можно едно обично прашање да возбудува толку многу, дури и да предизвикува солзи, заради една обична слика обесена на ѕидот? Признавам, бев љубопитна. И ништо повеќе. Мајка ми се грижеше да ми обезбеди сѐ, дури и повеќе од децата што имаат татковци, за да не ја чувствувам неговата одсутност од нашиот дом. А кога ќе си дојде? Сакам да го видам жив. Еднаш. Не само на сликава. Беше висок, силен и добар дрвосечач. Во планината куткаше волкави стебла. Навечер се враќаше уморен, но секогаш весело расположен. Никогаш не се жалеше од работа. Кога ти се роди, а и подоцна, ќе застанеше на твојата лулка и велеше: „Гулабче, на мене личиш, повеќе на мене.“ Ти ги протегаше рачињата и од твојата уста ќе излеташе едно меко, невино гу. Наскоро во нашето село дојдоа Германците. Ги затвораа луѓето, ги мачеа. Со нив дојде и гладот. Татко ти повеќе не одеше во планината. „Несреќно време“, велеше тој, тешко издивнувајќи. „Јас ќе се вратам во планината“, рече еднаш. Ти имаше само 2,5 години тогаш. Една вечер те зеде в раце и те бакна. „Ќе се вратам, гулабче, чу ли? Голема да пораснеш, ене толкава мома.“ И те креваше со раце до таванот. Ти се смееше: „Тате, тате!“ Тоа беше твојот последен поздрав. Поминаа 4 години. Татко ми не се врати. Мајка ми еднаш долго плачеше. Долго. Мамо, да му напишеме писмо, да му кажеме нека си дојде. Да му напишеме, дете мое. Прости ми што се решив да ти го напишам ова писмо, без да те знам, мили татко. Чувам во себе си матно сеќавање за некој лик, далечен, а толку мил и сакан. Како изгледаш, тоа никогаш немав среќа да го видам. Гледајќи ја сликата со сите линии и црти на лицето, очите, устните, косата, дополнувајќи го тоа со раскажувањето на мама, јас те оформив и таков те носам во себе си. Милувката не ти ја сетив, не ја запаметив. Понекогаш сакам да си позборуваме насамо, затоа ја земам твојата слика од зидот и место да проговорам што и да е, долго гледам во неа, како да е жива. Ти ми одговараш и јас го чувам длабоко во срцето тој нем одговор на твоите очи, од кои искри топол поглед. Повеќе сакав да сум машко. Навистина, смешно е тоа, наивна желба, но сакав зашто ќе ги имав твоите силни раце кои ги куткаа големите стебла. Дрвосечачите ќе ми раскажуваа: „Ете, тука сечеше татко ти. Ова стебло тој го назаби со секирата, но не домогна да го кутне. Брзаше да се врати со сонце, добил дете, дете. Затоа не го докутна, рече. За спомен на детето ти го подарувам животот, о, дабе силен. Биди непобеден и живеј живот на планински џин.“ Времето тече. Се сменуваат пролетта со летото, есента со зимата. И пишуваат долг обрач од години. Јас не сум веќе малечка. Кога влегувам во собата, застанувам пред татковата слика и долго гледам во неа. Сега ја сфаќам сета тежина од неговата загуба. Таму некаде зад сликата, зад тој мек и влажен поглед, прекриен со мрежите на тихата загриженост, ја назирам војната со сите нејзини пукотници, убивања и проклетства. И чудно, за прв пат по толку време во моите очи навреа солзи. Нив ги забележа и мајка ми. Таа си ја стави раката врз мојата глава, ми ја помазни косата и место да ми се придружи на плачот, тихо, шепотливо изусти: „И ти си го запаметила.“ И јас го запаметив, мајко моја. Можеби од сликата или од твоите раскажувања. Можеби останало во детските очи некое матно сеќавање на мил, незаборавен лик со топла насмевка. Не знам, а сепак го запаметив. Од сѐ најмногу, онаа темна, врнежлива есенска ноќ, кога над селото летаа жерави и нивните крикови како да навестуваа коб. А едно беше непобитно сигурно. Отиде со жеравите и не се врати. Отиде со жеравите и не се врати.